Здраво на сите, добро дојде. Сега ќе правиме со топката 15 фаули. Еве ми другар ми тука, Сервин Мамудовски. Сега ќе одиме в ливада да правиме, да шутинаме 15 фаули, ајде. Видете ќе тој вчера дека ќе правите така. Да. Прво, излези пајачи. Ќе одиме в ливот. Оди да трчаме. Симпијамо, симпијамо. Он момо песната е вам, кажи. Ќе одиме сега таму в ливота. Да ме учи за... Голман 15 фаули, па ја не го. Како ще гледате, ако? И сега ќе одиме тамо в ливада. Близко сме сега, ќе одиме глива, прескопни го топката, ќе бъде мудри. Ајде сега, ќе одиме, ве близко сме сега, още малко, ќе одиме глива, да мучи за голман, па јас не го, 15 фаули. Влива да сме. Еме овде. Дали гледате? Еме овде сме. Влива да. Види како е. Сега ќе почнеме. Сега тој прв ќе ме учи за голман до 15 фаули. 15 шутој, па ја 15 шутој. Така. Чеки се имам. Ево, ќе го клавам. Дали гледате? Така. Сега ќе мучи за гома. 15 фаули. Ајде сега тој е прв. Ајде сервет. Иде шутно. Още 15 шута. 4 шута. И ова гол ми даде еден мил. 7 шута, 1 гол ми даде.
da li gledate? Dva gola, 10 mi pare. Znači 10 šuta mi šutno, ošte 5. Moje zele. Tri gola, 11 šuta. Вона си шута, три гола, значит. Уу, да ли го видевте гол? Четири. Четири гола. Още две готови. Нищо. 14 шута, четири гола. Колко? 14 шута, 4 гола. Як? Ще един готов. Нищо! Гол! Гол не е. Подай да прави. 15. Готово няма. Гол не е. 15 шута се и аз му шутирам. 4 гола значи. Един шут. Гол. Хайде да видя кратко видеото малко. Утре ще да вършим. До 6 да му шути на шута и готово. И толкова да завършим вече. Готово? Нямаме време за това. Ще правим бутли флип. Нямаме време за това. Ще правим флип. И би било тази ова видео. Не, още се шута. Ви се надевам, дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не забравяйте да ставите лайк. Отколко дислайк, пишете ми долу на коментари, на коментарите, ако сакате да идеме. Со, моят другар. Мефът Диве. Фаули 15 да шутираме и толкова от мене. Чао! И субскрайбери дайте.